Над 166.000 гласачи од источниот регион чекаат на своите фаворити за изборите во недела. Изборниот ден за 48 часа става точка на речиси тринеделната кампања, која овој пат за учесниците во трката беше најтемелна, а за граѓаните најтранспарентна. Освен што беше отворена, овој дел од кампањата беше и најтешка за кандидатите, бидејќи граѓаните сѐ потешко си ја даваат кожата на политичарите. Праксата кажи, излажи и победи е помината, но граѓаните останаа изморени и разочарани и на вересија веќе не даваат ништо. Но изборот и можностите сепак се големи, зашто во меѓувреме политичарите не седеа со скрстени раце и методологијата на убедување и придобивање пространо ја усовршија. Секој со својата моќ, но и потенцијалот на гласачкиот капитал е следен. Штип 42.005, Кочани 32.649, Виница 17.161, Делчево 14.680, Свети Николе 14.571 гласач, Пробиштип 12.467, Берово 10.797, Македонска Каменица 6590, Чешиново Облешево 5392, Пехчево 4092, Карбинци 3185 и Зрновци 2551 гласач. Вкупно тоа се 166.140 гласачи според изборниот список од лани, кој сега е не поголем за околу 1000 нови гласачи. Сепак, еден од клучните фактори за успех на овие избори е излезноста која лани предупреди дека во поедини општини таа одлучно стагнира. Како луѓето ќе бидат мотивирани да излезат да гласаат е партиска стратегија, но на изборите лани гласале едвај 53 на сто од гласачите.